35 лица со ковид-19 се хоспитализирани на оделенијата во Клиничката болница во Тетово. Бројот е двојно зголемен во споредба со од пред две недели, а лекарите очекуваат дека бројките ќе растат и во периодот што следи. За сега има слободни кревети, меѓутоа ако продолжи зголемувањето на бројките, ќе биде потребна нова реорганизација на работата на медицинскиот кадар и болничките капацитети. Скоро дуплиран број, така да најверојатно ќе има уште ќе се зголеми. Според ова што го гледаме овие претходните две-три недели, амбулантските прегледи почна да се зголемуваат и тоа ни беше индикатор дека и ќе се зголеми бројот на хоспитализирани. Во моментот имаме 35 хоспитализирани пациенти во ковид центарот. Па сите се на кислородна поддршка и голем број од нив се во возраст од 58 до 74 години. Во амбуланта има зголемен број на пациенти, има над 70 пациенти, значи, дневно, кои што се прегледат. Според лекарите, зголемувањето на бројот на ново заразени со коронавирус се должи и на тоа што граѓаните се опуштија и не ги почитуваат доследно мерките за заштита од ширење на заразата со коронавирусот. Маска на лицето ретко се носи, а се прават и семејни прослави како да нема пандемија. Слабо се носат маските и треба да се носат почесто. Повеќе да има, треба, народ треба да се освести. Како кој каде, али слабо. Да не кажем, 75% носат маски, а 25% као ја не. Прослави се прават, макар што е забрането. И свадби со 50 души, со така. Да, се прават и тоа апла се прават више. Инаку, во вчерашната ковид статистика беа регистрирани три лица од Тетовско кои ја загубиле битката со болеста, а 17 биле позитивни на тестот за ковид-19. Во овој регион бројката на активни случаи достигна 446.